здравјето. Тоа беше нашата визија од самиот почеток, бидејќи пациентот не е само запис за авало, туку имаме сосема поинаков концепт, еден мултидисциплинарен концепт во целото лекување на нашите пациенти. На тој начин формиравме тим кој што опрува специјалисти од област на ортодонцијата, оралната хирургија, имплантологијата, протетиката и нашиот тим од општи стоматолози кои се грижат за пациентите да целосно бидат згрижени на секое ниво.